Ljubav, sreken i blagosloven den, dragi naši gledači. I deneska sme vo kompleksu Tetno Selo Timčevski, zajedno so našata ekipa i celiot tim i vrabotenji, kamermani i jas tuka pred vas za novijot recept na denot. Би сакала да се заблагодарам на сите вас што ни испраќате фотографии од многу рецепти што ние ги презентиравме во вкусот на традицијата. Многу сме срекни за тоа и само продолжете. За денешната емисија ќе ви подготвам шкетово тава со риба. Нешто многу вкусно, многу здраво и постно јадење. А за овој рецепт нас ке ни биде потребна ова риба која што ја имаше уште од памтивек и се уште ја има. Тука во Куманово ја нарекуваат опаши. Многу е популярна ова риба кај сите луѓе, дури некои велат дека ниту речната риба ја сакале. Коски имало, не знам ова, не знам тоа. Ова риба најповеќе кејф им прави. Е, за да го направите ова јадење, вас ке ви бидат потребни. 5 китки Макдоналдс, предходно измиени и насечкани. 3 до 4 опаши, зависи колку луѓе ќе јадете. Во принцип, едно парче риба на еден човек. Ако имате 4 или 5 вакви опаши, тогаш ставете 6 или 7 китки Макдоналдс. Ке ни треба мешан сув зеленчук, малку брашно за препелкање на рибата што предходно ќе испржиме, малку буковец, црвен пипер, бибер во зрно, малку лук, масло по потреба и вода. Најпрви рибата, што е исчистена кожата, ќе ја подготвам за пржење. Ќе ја насолам и ќе ја препелкам во брашно. Ех, паметам, порано немаше слава, а да не се направи вакво нешто. Значи, сите слави посни, Свети Никола, па и Бадникот, така, обавезно праве озачини, заборавив да кажам дека ќе ни биде потребно и сол. Значи, ја посолуваме. И препелкаме во брашно. Или вака постарски, вака се пржи риба. Мора да оди во брашно, па во врело масло. Рибата да знаете дека секогаш мора да биде насолена. Многу ми е мило што на многу луѓе им е се уште до ден денеска омилена оваа риба. Сега ќе ставам на загреана рингла во тавче, ќе ставам масло. И ќе испржиме рибата. Мора да биде предходно добро испржена, затоа што Макдоналдсот за 10-10 минути од како ќе зоврие тавата во рерната, тоа е веќе готов. Овој рецепт можете да го најдете во мојот македонски традиционален готвач во делот за главни јадења. Колку повеќе лук ставите, толку подобро. Значи, неколку чешниња лук ќе ви бидат доволни. 5-6-7 слободно ставете. И последното ќе го ставам во маслото, само на половина пресечено.
уште еднаш кај ќе ги превртам. А маслото од рибата ќе го искористиме за вотавата. И малку брашненци, и малку црвен пипер ќе ставиме од озгора. Ева ова риба брзо и се пржи. Е така, со постојано вртење, додека не го добиеме саканиот ефект на убаво испржено рибче. Ќе го ставам макдоносот во тавата, малку масло на дното, многу малку, пошто ќе го ставам и другото. И рибата треба да лежи на макдоносот. Така да внимаваме да има секаде. Тука веќе има малку брашно. Јас ке ставам сега уште малку, многу малку, едно кафено лажиче. Така. Неколку зрна бибер. Малку буковец. Лукчето. И го ставам црвениот пипер. Исто така едно кафено лажиче. Прекрасно. Така. Сега ќе ставиме малку вода. Вода да се загрее, ќе ставам. Малку мешан сув зеленчук, само за вкус. И уште малку сол, затоа што во Макдоносот немаше ништо, затоа ќе ставам уште малку сол. И ќе налеам со вода. И редната треба да ви биде загрејана на 250 степени. Значи го ставаме внатре, само што ќе почне да крчка, со капак секако или со фолија, само што ќе почне да крчка, го ставаме 10 минути да прокрчка, отвараме, исклучуваме редната и веќе ќе биде готово. Гледате колку малку треба да се направи ова преубаво јадење. Еве, веќе водата е зовриена. Значи, вода имаме по потреба. Така, можам да ставам и уште малку, затоа што нели имаме брашно, тоа ќе ја врзе водата. Ете така. Значи, секако под капак, за да не изгори рибата, ниту макдоносот. Гледајте како ова убаво изгледа, како разгледница е, како од разгледница. Ах,
драги мои, како ужива во мирисот додека се печеше оваа риба, ова шкето со риба во тава печено. Ау, за мерака, здрава работа колку сака Макдоналдс и јадете секој ден Макдоналдс. Можете шкето како чорба во тава и кога правите салати, ставајте и Макдоналдс. Како ставате љубов, ставајте и Макдоналдс. Сега да ја пробам и го видовте колку малку време треба да се направи една ваква тава. Ох, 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 како она убаво изгледа. Можете да јадете со свежа салата, можете некои пинџурчиња, макалца, залучени пиперчиња, значи тоа нека биде ваш избор. Леле, еве, вилушката сама си пропаѓа внатре. Леле, како вкус има. Уживам во оваа тава. Уживам, ме плени, ме воодушевувам. А па, комбинацијата со виното, скупи кувена, сковин, па како оди таа комбинација? Богато црвено вино со јака интензивна боја. Паш купете го ова вино да видите како убаво одговара. Со многу македонски традиционални специјалитети одговара. Инако е направено како комбинација на три вида, на шира, на каберне совиньон и на вранец од свои собствени насади. И секако има и овошен мирис, полн, така доминантен, доминантен и вкус и мирис. Се пие на температура од 18 до 20 степени и навистина ох, леле, како ми одговара. Па и некоја сладкаста, вака, жичка, нјанса. Уживам, уживам. Не знам што да ви кажам. Што ми е повеќе погодено? Како мене што ми е погодено? Така и вас да ви биде погодено. Направете го ова, затоа што ке јадете еден здрав, традиционален рецепт. Драги мои, како велат, не секое дрво е создадено за виолина. Некои дрва се создадени за стапот на метлата. Значи, така и кај луѓето. Не секој е создаден за префинети работи. Зато изборот направете го правилно. Велат дека и изборот на партнер во животот и изборот на професијата се работа на интелигенција. Довидување до следната емисија «Вкусот на традицијата». Дотога што останете ми здрави и живи. А јас ке останам да уживам со прекрасното вино на сковин, скупи куве. На здравје!